Досегашниот тек на истрагата покажува дека самата истрага се води селективно, сензационалистички и дека практично е насочена кон минатото, кон поранешни функционери, не кон функционерите кои што се директно одговорни, затоа што тие ги вршеле функциите на денот кога се случила трагедијата. Беше истакнато од повеќе членови на Централниот одбор дека таквата селективност во постапувањето е комплетно неприфатлива и дека тоа всушност и не претставува правда и дека согласно тоа Социјалдемократскиот сојуз ќе бара и ќе инсистира да се спроведува независна, темелна истрага, истрага која што е комплетно неселективна во врска со случувањата во Кочани и дека на каква било селективност која што ја покажуваат истражните органи, вклучително и оние кои што се претставници на извршната власт, дека ќе се спротиставиме жестоко.